Burger ce? Da. Alexandra, zemi cu mine. Mario, că hai. Haide, uite. Petre gata. Не можеш ти би било кој да снимаш. Вистина? Да. Па не, не си ти новинар, а кој ќе бе новинар? Тоа снимате ви ја. Да, да. Ова е удово за народа. Е, мисо празно. Кој ги обезбеди сандвичите? Дали ви јас ти го обезбедам? Кој ти дава, земај кој се прекат. Така.